скоро заврши, например, от Макс Тримис, болесините от Босна и Херцеговина, 30-30, на пресконференцията видиш по, например, от домашнията сустав, де се покрайнене рекометирот от Макс Струмица, т.е. Стефан Чизмович, стратегот на Струмичките листови или домакините, т.е. Тимур, односно господинот Мария Андонов, тренерот на гостите от Босна и Херцеговина Александър Мичетович и 100% който играше во овој натрен за гостинскиот состав Борис Шегреш. Јас најпрво го запрашал гостинскиот тренер, господине Александре, како го виде на преварот, кои се твоите коментари, едноставно бегте близко до победата, но се случи рен. Ваше изумение за натрен? Само секунду, треба да срешам рен за приоќе на натрен. Želim bih prvo da se zahvalim domaćinu i ekipi Strumice ovdje na prije svega prijemu i na jednoj dobroj utakmici koju su pokazali, znači i igrači Strumice, a i mi možemo biti donekle zadovoljni. Igrali smo većim dijelom utakmice sasvim korektno, imali smo nekakav kontrolu nad rezultatom, uglavnom u drugom poluvremenu. Međutim, eto, nizom grešaka došli smo u situaciju da na kraju ipak iz Strumice odemo sa neriješenim rezultatom. Čestitam svojim igračima, čestitam igračima Strumice, sasvim zasluženo su i oni pokazali veliku želju i borbu do samog kraja, nisu se predavali i na kraju to je to, mi odavde odlazimo znači sa jednom bodom. Tako. Borise, bi sakala da zaprašam, da li to je realna pasifika na terenu Šerbene i što se slučilo tije posljednje sekunde? Pa, sigurno da smo očekivali tešku utakmicu, posle dva poraza Strumice, velika poraza, sigurno da smo očekivali tešku utakmicu. Kako što? Što se slučilo posle 10 sekundi? Šta se desilo? Pa to ne znam, imali smo 2 minute pred kraj, predao sam 3 gola. To ne znam, to samo mi znam. Jednostavno nismo to očekivali, imali smo 15 sekundi. Na taj moment dogovorili smo se šta da radimo, ali ipak nismo uspjeli. Ви благодарам тоа ве представниците од Борис Сенгдел, на пример од Александар Мечедович и играшот од Борис Шигариш, да го слушаме. Најправе Стефан Чизмович, ваше видување за натпреварот со Борис Сенгдел од Бајна? Па, утакмица била доста занимлива, резултатски, током цијеле утакмице е, могу рече да су гости више пута водили, а ние сме имали предност. Шта да кажем, они су задњих tih 15 sekundi bili, njihov igrač nije bio paži dovoljno koncentrisan da zadrži loptu, ja sam uspio da mu je oduzmem i imali smo tu sreću da damo gol u zadnjih sekundama. Ja sigurno znam kako se oni osjećaju sada jer smo i mi isto to doživjeli u prvom kolu protiv Vojvodine, ali poželio bi sreću u daljem takmičenju i želim puno uspjeha i nadam se da neće više imati ovakvih iskustava, ali ovo je jedno više iskustvo i za njih i za nas. Upravo, zadovoljan sam rezultatom vodije, ipak veliki ulog za nas, kako se utakmica odvijela. Dobro, to veše Stefan Čizlović, da uslušnjame Marijan Andonov. Marijane, vaše vidovanje za ono što se slučuješ na terenu ovdje u salata bar. Očekuvaš li ovakva igra, ovakav napravar i ovakav raspred na nas? Секако, значи, ваков натвор, очекува кој ние, егал натвор, јас, по моје видување, екипата на Борец и нашите се некако правни за мене, јас реков и вчера и завчера, и ќе победи денес екипата, што ќе направи помалце грешки. Натпреварот го почнахме ние добро, нега тоа, текот на целиот натвор, ние имаме многу технични грешки и топката како да се лепеше, и ова што го бранахме се одбиваше до играчите на Борец како да се лепеше во нивните раце. На крајот цел тој мале, да го кажам, ни се врати во некоја среќа, тоа за мене е и научна фантастика. Три разлика водеше екипата на Борец, 2 минути мислам беше до крајот. Али еве, спорт е спорт, секој стигна до крајот.
Исто така очеков и од мојата екипа од тие два слаби резултати малце да се врати во живот, како да кажам, бидејќи неако не тренираме со овие играчи 10 тена и сепак сум задоволен за некоја мала рака од овој играч што покажам до денес. Се надевам на другите ми превори ќе покажем повеќе. Благодарам, тоа беше и Марија Мотрел. Колеги, доколку имате некои прашања за двајцата тренери на Макс Туница и Боре Сентел и кога играчите поведете, слободно можете да дадете. Доколку нема, ви благодарам.